Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Секоја година се поголема сиромаштија владе во земјава, невработеността е на највисоко ниво, а луѓето се повеќе се плашат како ќе преживеат. Репортерот на Радио Илинден Мелбурн ги запраша граѓаните како да се реши сиромаштијата во Македонија. Сиромаштијата се уште не е најголем проблем. Решивме да побараме мислење од нашите граѓани за тоа како да се реши сиромаштијата во државава. Интересни предлози и искрени одговори. Еве дел од нив. Доколку секој води сметка за своето семејство, за својата работа, приватниците да вложат максимум што може да не очекуваат голема заработувачка, да очекуваат да се преживее овој период, да се помине овој период, а понатаму да има поголем успех, мислам дека ќе се извлечеме од оваа криза. Има? Да, младите сега се образуваат, значи само треба да се вложи малку повеќе во стопанството и така може би имало работа за сите, би се изголемела можност. Па мислам дека тешко, моментално нема излез. Па да се надеваме дека ќе има излез. На сето ова јас би додал, сиромаштија не се искоренува со социјална политика и демагогија, туку само со труд, ум и работа.